Регионалната канцеларија на Народниот правобранител во Штип секоја година изработува годишен извештај кој го испраќа во седиштето на Народниот правобранител во Скопје. Од источниот регион и во овогодинешниот извештај најголем број од претставките кои ги имаат поднесено граѓаните се однесуваат за радиодифузната такса и судските одлуки. Најголем број претставки беа поднесени за областа, така ние ја заведуваме во нашиот систем, правосудство, во кое што спаѓаат незадоволство од донесени одлуки на судски и јавнообвинителски органи, незаконско блокирање од страна на извршителите, повторно зголемениот број на претставки поднесени за незаконско задолжување со радиодифузната такса, незаконско задолжување, значи, наместо еден од семејството се задолжуваат повеќе членови од едно исто семејство. Покрај овие има и претставки од областа на социјалната заштита, пензиско-инвалидското осигурување, кои најчесто се однесуваа на незадоволството од одолжувањето на постапките во второстепените органи по поднесена жалба на решенија донесени од првостепените органи. Граѓаните во делот на имотно-правната област најмногу се жалат на постапката на приватизација на градежното земјиште, легализација на бесправно изградените објекти и сѐ уште незавршените предмети од областа на денационализацијата. Народниот правобранител извештајот го поднесува до Собранието на Република Македонија најдоцна до 15 март. Истиот се разгледува на седница на Собранието, на која задолжително присуствуваат членови на Владата на Република Македонија.